Пиво и вино ке се продава на бензинските станици. Законските измени се во финална фаза, дознава телевизија 24. Останува уште дилемата дали на бензинските станици ке има и жесток пијалок. Дополнително, со новите измени нема да има временско ограничување за продажба на алкохол. Ке може да се продава во било кое време. По локалните избори, владата ќе укине забраната со која сега алкохол може да се продава до 21 часот во лето и до 19 часот во зима. Ваквиот владин потек се правда со ставот дека забраната за продажба на алкохол не ги дала очекуваните резултати, а претходно и Стопанската комора на Македонија побара укинување на според нив ригорозните законски ограничувања во трговијата со алкохол воведени пред 10 години. Предлог законот ќе се разгледува најпрво на економскиот совет, па потоа и на другите тела на владата. Пред да се достави до владата ќе биде јавно објавен со цел да се добијат мислења од страна на сите засегнати страни. Се очекува истиот да се донесе до крајот на годината. Задолжителните лиценци за продажба на алкохол остануваат. Останува и забраната за точење на алкохол на лица под 18 години. Зашто да се пијанчат младите? Ни така не работат, само да се пијанчат. Тоа не треба да се дозволи да се продава. Да не се продава никако, ич. Пошто сум антиалкохоличар. Е, да, па, треба, па нормално. Си има закон според кој малолетници не смеат да купуваат, како и да е, мислам, зашо е потребен дополнителен закон? После локалните избори ќе се одлучува и дали пушењето ќе биде дозволено на терасите и литните бавчи и во зимски услови, кога ќе бидат затворени со најлони. Во ноември Собраниската комисија за здравство ќе ја повика експертската јавност да даде мислење дали треба да се тргне забраната за пушење на тераси. Во законот што го предложија пратеници од ЗДСМ, денес расправаа и министрите во владата. На какви тераси, луѓе? Со астми сме, со бронхит и уште цигара да запалиме. Па ја пушам и нека се дозволи. Па мислам дека ако има посебни простори за пушачи и непушачи, нека е ок, зашо не? Јас сум пушач, појма нема, али мислам дека не треба да се пуши во кафани, особено нека што се јаде. Новото законско решение нема драматично да се разликува од сегашното. Се трга само забраната за пушење на тераси. Сега во бавчите на кафулињата и рестораните е дозволено пушење само кога објектот нема кров или е отворен од најмалку три страни.